Да ја погледнеме книгата Откровение, поглавје 22, стих 17. И духот и невестата велат: дојди, и кој ќе чуе, нека каже, дојди, и кој е жеден, нека дојде, и кој сака, нека земе од водата на животот дарум. Бог Отецот и Бог Мајката повика. Еден ден, еден евангелист дојде во мојата куќа и ми проповедаше. Често ги слушам членовите на Сион како кажуваат такви зборови. Секако, ние ги извршуваме Божите задачи. Сепак, кој ни спрати таму? Во историјата на раната црква во книгата Дела, апостол Павле примил силна светлина на вистината од небото на патот за Дамаск. Во сјајната светлина, тој го слушна гласот Божи. Првобитното име на апостол Павле било Савле. Савле, Савле, кој си ти, Господи? Тој можеше да го чуе само неговиот глас и не можеше да го види во сјајната светлина. Јас сум Исус, кого ти го прогонуваш. Поминало долго време откако Исус го напуштил овој свет. Па како се чувствувал апостол Павле во тој момент? Бидејќи погрешно разбрал дека светиите на раната црква се еретици, тој ги прогонувал жестоко. Затоа, помислете како се чувствувал кога прашал: кој си ти, Господи, а му било одговорено: јас сум Исус, кого ти го прогонуваш. Поради тој настан, Павле бил слеп некое време. Зарем подоцна не се случи чудо за повторно да може да прогледа преку Ананија? Многумина велат, Ананија ги положи рацете на Павле и му го врати видот. Но, кој раководеше со сите овие ситуации? Бог водеше и изврши се. Бог му рече на Ананија: оди кај човек по име Савле и положи му ги рацете. На апостол Павле во видение му покажа како доаѓа човек по име Ананија. Така, Бог им овозможи да се сретнат и ги исцели очите на апостол Павле. Бог детално го насочуваше и водеше целото евангелско дело. Тој интервенираше во зад сцената. На сите, Бог ни го вети благословот на простување на гревовите и вечен живот само во Сион. Чие живеалиште е Сион? Тоа е Божјото живеалиште. Никогаш да не ја губиме оваа гордост. Кои се луѓето што живеат со вас во вашиот дом? Нели е тоа вашето семејство? Зошто тогаш секогаш живееме во Сион? Затоа што сме Божји деца. Сион, каде се слават празниците, има големо значење и телесно и духовно. Затоа, да мислиме на благодатта на Отецот и Мајката кои го обновија Сион и ни овозможија да го најдеме вистинскиот Бог и да примиме вечен живот и прошка на гревовите. Според Откровение поглавје 22, духот и невестата ќе се појават и ќе речат: дојди, што значи ова? Ова значи дојдете кај мене во Сион, нели? За да го познаеме духот и невестата, мора да дојдеме во Сион. Бог Отецот и Бог Мајката ни овозможија да ги видиме, чуеме и разбереме сите вистини на Новиот Завет. Се надевам никогаш нема да ја заборавиме нивната благодат, туку секогаш ќе им благодариме и ќе ја споделуваме со многу луѓе. Ви благодарам.